Добро вечер, добре дојдовте во највозбудливите минути. Нашата лото игра, односно нашето лото извлекување. Повторно имате можност да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 50 милиони 600 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 820 илјади евра. Да се надеваме дека токму вечерва вашите среќни броеви ќе бидат извлечени и ќе ја освоите нашата примамлива премија. Секако покрај седумката да не ја заборавиме и Џокер премијата и секако нашето црвено топче кое што ни носи двојна радост, односно дупли суми на добивки. И пред да започне извлекувањето, да си ги поздравам членовите на комисијата кои што се со мене во среќното студио. Добро вечер за вас. Господја Елена Стемановска, Тортевска е вечерва претседател. Направена е она потребна проверка, но дали можеме да започнеме, Елена? Така, поздрав голем, поздрав до нашите лото и џокер играчи. Се е подготвено и може да го започнеме и ова наше излекување. Подгответе се каде и да не следите во овој момент. Веднаш после краткиот џингл започнува извлекувањето на Лото 7. Заеднички можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 79-то коло е 4 милиони 462 илјади 890 денари. Има одиграно 148 763 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 231 445 денари и фондот за седумка над 50 милиони 700 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Ајде, лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Започнува извлекувањето од нашата игра Лото 7, игра на среќа која што секогаш не потсетува дека сонот станува реалност. И да видиме кој ќе биде првиот извлечен број. Започнуваме со бројот 27. Заокружете го бројот 27. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 8. Заокружете го бројот 8. 27 и 8, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен лото број. Следниот извлечен број е бројот 30. Го извлековме бројот 30. Потсетувам, нашата седумка вечерва изнесува над 50 милиони 700 илјади денари, над 820 илјади евра. Следниот извлечен број е бројот 3, заокружете го бројот 3. И веќе имаме добивки со четири погодоци, доста добивки со четири погодоци. Знаете дека четворката носи 300 денари, но веројатно со следниот извлечен број ќе се промени оваа бројка на добитници со четири погодоци. Следниот број е бројот 32, заокружете го бројот 32. Над 370 четворки, сѐ уште немаме добивка со пет погодоци. Ајде, го чекаме следниот број. Следниот број е бројот 10. Шестиот број е бројот 10. Овој број ни донесе сега за сега над 20 петки и многу четворки. Нам ни остана уште само еден број до крајот, како што можеме да забележиме, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Тоа значи дека ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на шестка. И ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 18. Заокружете го бројот 18 и овој број ни носи па две шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 27, 8, 30, 3, 32, 10 и бројот 18. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 8, 10, 18, 27, 30 и бројот 32. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва Со шест погодоци имаме две добивки со вредност од 233.197 денари. Со пет погодоци имаме 129 добивки со вредност од 2410 денари и со четири погодоци имаме 2256 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 51 милион 200 илјади денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, две шестки, многу петки и многу четворки. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Не смееме да губиме надеж, мораме да се надеваме и мораме секогаш да размислуваме позитивно. Можеби токму во следното коло ќе имаме таа среќа да го дознаеме новиот лото милионер. Затоа бидете во игра. Е, сега сакам да ве потсетам на нашиот најсреќен сајт, тоа е megawin.mk. Минатата недела имавме нови милионери, меѓу кои и среќен добитник на најголемата премија, нашиот Juicy Cash Jackpot, кој што достигна вредност од над 17 милиони денари. Така што освоен е џекпотот од над 17 милиони денари. Веќе се зголемува овој Juicy Cash Jackpot, така што кликнете веднаш на megawin.mk и дознајте колку изнесува моментално сумата кога во прашање оваа игра. Влезете во онлайн игрите на среќа токму преку оваа наша платформа на Државна лотарија, megawin.mk. Можеби ја имате таа среќа да си освоите фантастична премија. Е, сега, драги мои, сакам да ве прошетам малку до Маврово. Ќе погледнеме еден прилог, каде што на една прекрасна дама, Јелена Јакимовска, ќе ѝ доделиме подароци и инстант лозови од Државна лотарија. Тука е нејзината пријателка, инаку тие се редовни играчи на игрите на среќа, уплаќаат лото и играат инстант лозови, се дел од нашата инстант лотарија. Па, ајде, одиме токму сега во Маврово. Со Државна лотарија, среќата е насекаде. А ова е Среќа во движење. Среќа во движење ве шета по градови и среќни места и запознаваме среќни луѓе со Кристина Димитри и Дејан Лилич. По езеро, на планина, насекаде убавина. Денеска ќе се освежиме овде во Маврово. Ајде со нас во Маврови Анови. Во летните горештини треба да се побегне на планина. За сите кои што ќе се одлучат за Маврово, среќата може да ве пресретне во Маврови Анови. Добар ден, госпоѓи, како сте? Добре. Ние сме од Државна лотарија, ние шетаме среќата, таа ве најде токму вас. Дали ќе се согласите да ми одговорите на три прашања? Нема проблем. Дали сте учесник на игрите на среќа на Државна лотарија? Да. Која е вашата омилена игра на среќа? Лото, грепки, па сите игри ми се најомилени. Што доаѓа, ја пробувам по некоја грепка. Дали имате некоја добивка? Па имат. Не многу големи, а имат. Добро, да одиме сега на среќното место, па да си ја пробаме среќата. А ние стигнавме во Госан, среќното место во Маврови Анови. И време е да го поставиме главното прашање. Дали сте спремни? Спремни. Државна лотарија, како општествено одговорна компанија, на сите рекламни објави потенцира една објава упатена до учесниците на игри на среќа на возраст над 18 години. Како гласи пораката? Играј одговорно. Ви благодариме, одговорот е точен. Сега ќе ве наградиме со Среќа Плюс и имаме инстант лозови. Се надевам дека ќе ви донесат среќа. Ова е за вас, како поддршка на госпоѓата која што беше дел од квизот. Повелете, ова се инстант лозовите. Благодарам. Ви посакувам среќа и се надевам дека ќе се гледаме повторно. Фала, секогаш. Повелете во Маврово секогаш. Ова е Госан или кафе бар Кабала во Маврови Анови. Среќата е среќа и таа среќно си живее и во котлините и на планините. На сите влюбеници во Маврово над 18 години им препорачувам да дојдат на средба со среќата и да додадат возбуда и забава со нашата инстант лотарија. Ова беше Среќа во движење. А вие не заборавајте да вежбате радување, затоа што можеби ние се наоѓаме некаде зад аголот, а среќата е насекаде. И, драги мои, можеме да продолжиме со втората игра Џокер. Се надевам дека сте подготвени. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 596.460 денари. Фондот на добивки е 298.230 денари, а вечерва премијата на Џокерот е вредна над 2.840.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Џокер играчи, вие сте на ред, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат тие, дали можеби добитник на нашата Џокер премија. Ајде, извлекувањето заврши. Вие за почеток запишете го бројот 9. Првиот број на Џокерот е бројот 9. Продолжуваме понатаму. Вториот број на Џокерот е бројот 9. Па во продолжение запишете 0. Запишете го бројот 5. Запишете 0. И како за крај, запишете го бројот 9. Ова е комбинацијата 990509. 990509. Можеме да го проследиме и неофицијалниот извештај. Извештајот вели што? Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 9812 денари. Со три погодоци имаме 42 добивки со вредност од 934 денари. Со два погодока имаме 330 добивки со вредност од 119 денари и со еден погодок имаме 3400 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2.880.000 денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. На самиот крај можеме сите да се потсетиме што е она што утре вечер ве очекува во 22 часот и 30 минути на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Седмо небо. Лидија, второ прашање за тебе. Слушај ме внимателно. Павлина. Гласи. Павлина, ја, да, Павлина Лидија, веќе не знам и јас. Не, у подзнак е Лидија, а, значи подзнак Павлина. Лидија. А у месечина што си? Росица? А, победник, победник. Павлина Лидија Росица. Може. Во недела, подгответе се за нов лет до седмото небо. Ќе се забавуваме, наградуваме и ќе откриеме многу занимливости за Државна лотарија. Весна и Игор од Скопје, Павлина и Методи од Берово ќе го покажат своето знаење, а Државна лотарија ќе ги награди. Уште една нова епизода на квизот Седмо небо, која не смеете да ја пропуштите. Недела, 22:30, само на Канал 5 телевизија. Ве молам, крупен кадар на левата рака, не чешајте, не го уште парите. Охо! Така, не пропуштајте, утре вечер, 22 часот и 30 минути на Канал 5 телевизија, Седмо небо. Се гледаме идниот пат во исто време. Чао, чао.